Колешке, ние не ги проектиравме бројките. Премиерот изјави овдека дека долгот ќе надмине над 60%, дека не било тоа ништо страшно и не треба да не плаши. Не е наша проекција, негова е. И пак имате некоја грешка. Во регистарот за број на вработени во администрација, за кој што ветувавте пред да дојдете на власт дека ќе го ажурирате и дека ќе презентирате податоци секој месец, за жал ни го ажурирате, ни го одржувате. Последните официјални податоци на веб страна објавени се од декември 2017 година, почитувани колеги. Декември 2017. Колешката во реплика се задржа и на мојот одговор за инвестициите во железницата. И тука редно е да се потсетиме дека пари за овој проект се обезбедени од владата на ВМРО-ДПМНЕ, од ИПА проекти. На вас остана само да продолжите да го реализирате проектот. И јас реков, добро е што смогнавте сила и храброст да продолжите да го реализирате. А на тој проект и наша колешка во редовиве наши што седи работеше. Значи, средства Благодарам. од ВМРО-ДПМНЕ.